Универзитетскиот пингпонгарски клуб ќе биде домакин на 41-то Балканско сениорско пингпонгарско првенство. Денес на пресконференција проректорот за наука на угледа професор доктор Кирил Барбареев заедно со представниците од пингпонгарскиот клуб и од Федерацијата на Македонија го најавија овој настан и случувањата кои што ќе следат во Штип. Денес во името на Македонската пингпонгарска федерација, од името на Универзитетскиот спортски центар, ја организираме пресконференцијата пред почетокот на првото балканско првенство организирано во Македонија во пинг-понг на возраст до 21 година. На денешната пресконференција поканети се членот на управниот одбор Петар Нумовски и представник на Здравје Радово, селекторите на машката и женската пинг-понгарска федерација Катерина Атанасова и Вујамер Уце и капитените во машки и женска конкуренција. Дозволете да ви се заблагодариме од името на Македонската пингпонгарска федерација, на Универзитетскиот спортски центар. Верувате дека станува збор за исклучително важен настан и за исклучително важен момент за македонскиот пингпонг и од тие причини до овој момент она што го имаме како информација е дека сите балкански држави освен Грција кои што ќе бидат на ниво на суди и делегати го потврдија своето присуство и дел од нив веќе доаѓаат во градот Штип. Тие се веќе организирани, дел од нив веќе имаат закажано и тренинзи за вечерва. Што се однесува до организационен аспект, целокупниот дел веќе можевте да видите е организиран на ниво и на стандард на кое што треба да биде. Во овој момент ја изразувам и благодарноста на Светската пингпонгарска федерација која што донираше 8 маси, рингови и опрема за Балканското првенство, кој што понатаму со одлука на Македонската пингпонгарска федерација ќе се размисли за распоредување на таа опрема по македонските центри. Судиите и делегатите се пристигнати, се прават завршните чекори за она што треба да биде почеток на Балканското првенство. Во текот на денешниот ден ќе се направи првата координација за почетокот на Балканското првенство и во оваа прилика ги поканувам сите граѓани на Општина Штип, сите спортисти, но и сите други кои што ќе ја гледат оваа пресконференција да повелат утре во 17 часот на свеченото отворење, на кое што своји излагања ќе имаат и представници од македонската, од агенцијата за млади спорт, градоначалникот на општина Штип, представници најверојатно ректорот на универзитетот и други гости за таа прилика. Првенството започнува од утре во спортската сала Јордан Мјалков. Според зборовите на учесниците, тие се подготвени за добри резултати. Па, еве сега се подготвуваме 3-4 дена овде во Штип, значи тренираме по 2-3 часа, по два пати на ден, по 2-3 часа. Добро е што ќе биде овде, што се организира за прв пат балканското првенство, што ќе играме на домашен терен. Во екип на конкуренција очекуваме да влеземе меѓу 4. Исто така во поединочна конкуренција, јас очекувам од мене во поголем пласман, исто така да влезам меѓу 4, исто така во дубла конкуренција, во микс конкуренција. Тренерот на македонската репрезентација вели дека и покрај тоа што има силна конкуренција, очекуваат дека ќе постигнат добри резултати. На Балкану имамо доста јаких земалја кои играе одлично, стони тенис, една Румунија која е европски првак, Србија која има долгогодишна традиција у стоном тенису, Бугари, сите те репрезентации тренирају и многу више од нас, улажу више од нас у пинг-понг и затоа се и боли. Једноставно ја позовем све да гледају, да виде, пошто е прва прилика да наша земја Македонија један квалитетан пинг-понг гледа у Македонију. Значи ја прво очу да се захвалим Штипу као граду и свим овим људима кои су лагали много напора да се една таква организација и да доведе да се одржи у Штип Балканско првенство. Пошто за нас, за наши играче, за нас као тренери по први пут овде, позовем и све тренере кои су из Македонији, сви играче да дођу у Штип, да виде, да гледају, да видимо један квалитетан пинг-понг. Настанот се организира со подршка на Универзитетот Гоце Делчев и на некои спонзори од бизнис заедницата. Представникот на фирмата Здравје Радово вели дека ова е поттик и други компании да се вклучат во оваа подршка на пингпонгот. За да се организира едно вакво првенство,
мора да постои ентузијазам, љубов, пари и енергија. Сето ова благодарејќи на професор Бавареев, кој е познат пинг-понгар поранешен, даже во Македонија и сега. И Универзитетот Гоце Делчев сигурно не имаше да го оствариме ова. Нашата федерација е таква каква што е. Ние како фирма се трудиме да помогнеме колку што можеме. Генералниот менеджер Јован Дабевски е влюбеник во спортот и вложуваме толку колку што можеме. Се надам дека и други компании понатака ќе најдат интерес и ова е само поттик, ова првенство тука што го организираме за и други компании да препознаат што значи вложување во спортот и во овие млади луѓе кои што сепак се гордост наша. Отворањето на Балканското првенство е утре во 17 часот во спортската сала Јордан Мјалков. Поканети се сите љубители на спортот да присуствуваат на овој настан.